Топ тема, добро вечер. Македонскиот земјоделско-стотарски сектор пред колапс. Во континуитет, несигурен пласман, ниски откупни цени, субвенции што доцнат. Кризата задава дополнителен удар. Кои се последиците и предизвиците? Вечерва во топ тема дебатираме со Тони Максимов, национална мрежа на земјоделци, групација на оризопроизводители, доктор Бојан Ѓорѓиевски, председател на Сдруженијето Македонско прасе и Ристо Велков, сојуз на синдикати на земјоделските производители. А ги имаме и ставовите на Тони Петковски, млекопроизводител и председател на Сдруженијето Пелагониско поле. Почнуваме веднаш по рекламите. Останете на Телма. Добре дојде во топ тема за Тони Максимов, национална мрежа на земјоделци, групација на оризопроизводители. Добре дојде и за доктор Бојан Ѓорѓиевски, председател на Сдруженијето Македонско прасе. Добре дојдовте во топ тема. И онлайн го имаме Ристо Велков, сојуз на синдикати на земјоделски производители. Господине Велков, добре дојдовте во топ тема. Добро вечер од мене, поздрав до гледачите на телевизија Телма и посебен поздрав до нашите земјоделски производители. Ви благодарам. Почнуваме со господин Максимов. Господин Максимов, и денеска излеговте со апел за поддршка и помош од владата. Еве, за почеток една генерална оценка каква е состојбата кај оризопроизводителите и што е тоа што е најалармантно во моментов. Дел како континуитет на проблеми, дел како она што го наметнува актуелната криза. Ние моментално влегуваме во ново производство од 26-та. На прагот сме со обработка на површините, меѓутоа се наоѓаме во една многу тешка ситуација каде што оризовата арпа ни стои од ланската реколта, дури и од 24-та имаме на залиха. И тоа е еден од поголемите проблеми кај нас оризопроизводителите, што нема пласман на оризовата арпа, а цената е катастрофална за овие последните години, дори не ја покриваме ни производната цена. Производната цена за 25-та негде беше усогласена околу 25 денара, меѓутоа и таа нереална цена моментално сега во овие услови и тогаш беше на прагот. Меѓутоа откупувачите си ја земат испод откупната цена. Сега оризовата арпа се движи негде за крупните сорти од 18 до 23 денара во зависност од арандаманот, што го кажуваме ние, тоа е во зависност од она преработено белорис, меѓутоа и тоа си го самите откупувачи го прават на лице место. Немаме институт или односно институција која ќе не заштити во тој дел за арандаманот, така да ние сме доведени во многу тешка ситуација. Што е она што дополнително, ќе ги разговараме тие детали и по-конкретно, што е она дополнително што ја отежнува ситуацијата сега од аспект на кризата. Генерално се смета дека првите последици би биле заради цените на нафтата, но и на вештачките ѓубрива, каде проблемот е двоен. Прво е цената, а второ неизвестноста дали ќе ги има. Тоа сега веќе се гледа дека тој проблем, бидејќи вештачките ѓубрива за кратко временски период отидува со 40 дури 50% веќе одат со зголемување. Нафта исто си го направи своето, се зголемува. Ние во тој дел не можеме да интервенираме, бидејќи не сме надлежни, ние сме должни да произведуваме, меѓутоа и таму кај што ќе влеземе сега во ова производство, немаме доволно средства за да ја започнеме основната обработка на површините, бидејќи неопходно ни е час поскоро нафта, која треба да биде субвенционирана исто за во дело на земјоделието. Зелената, така наречена, не е доволна? Во овој случај зелената нафта уште не е поделена, не сме ја добиле. И сега кога би ја добиле, бидејќи е пресметано по единица површина кој колку треба да добие, кога чекаме вака, кога сега ако земеме 100 литра, за 5 дена не може да земеме ни 50 литра нафта, така и тука сме оштетени во тој дел. Субвенциите се уште не се пуштени. Ние ги очекувавме бар оваа недела што помина да може да ги земеме да набавиме нешто, ѓубриво и препарати. Кај препаратите е посебно
тешк проблем, бидејќи нема во аптеките да се најде во мало продажба, се кој како знае така се снаоѓа, така да сме доведени во многу лоша ситуација. Ќе разговараме за тие детали, бидејќи е онлайн од Струмица и да не ни дојде до некаков прекин на комуникацијата. Одиме со господинот Велков. Господине Велков, застапувате условно така, ќе кажеме, еден поширок круг на земјоделци кои што пред се занимаваат со рано градинарство. Еве првото прашање би било што кај вас актуелната криза изфрли како непланиран проблем или сега веќе непланиран трошок? Па да, како и останатиот дел од секторот земјоделие кој што се соочува со големи проблематики, така мораме да кажеме дека и градинарството се соочува со големи проблеми, бидејќи морам да кажем не да ги подценам останатите гранки, мислам дека секторот градинарство спаѓа во еден од најскапите инвестиции на нашиот земјоделски производител, поготово ако се земе предвид со се што се соочува нашиот земјоделски производител, опочнувајќи од репроматеријали, а сега веќе сме сведоци дека едно месец дена се соочува и со проблемот на нафта. Знаеме дека таа секојдневно расте, а со тоа растат и трошоците во самото земјоделско производство. Меѓутоа, не само што расте директно нафтата како фактор во самото производство, мислам дека ќе се соочи нашиот земјоделски производител и со самите репроматеријали. Еве веќе колегата кажа дека се соочуваат со зголемување на цените на ѓубривото. Исто така и градинарството се соочува со истиот проблем. Така да мислам дека за кратко време ќе наидеме на уште поголеми цени, а со тоа не само што се зголемуваат цените на самите репроматеријали, мислам дека ќе се соочи и со зголемување на цената на чинење на даден производ во самото производство. И двајцата ја споменавте нафтата, еве, ако може на еден конкретен пример со вашето производство или на производството на ваши членови, колку добивате еве од таа така наречена зелена нафта, колку таа во редовни околности ви е доволна и колку потребите и трошоците се зголемуваат сега со оглед на зголемените цени на нафтените деривати? Во зависност од секторот кој од каде доаѓа, мислам дека трошоците во трошењето на нафта се различни. Мислам дека тука нашето Министерство за земјоделие неминовно е при распределбата на нафтата да се врши распределба спрема потрошените количини на дадена површина, бидејќи ако се зема висината на цената кога е пресметано колку литри треба да се набават за одредена површина или единица површина, мислам дека времето кога ќе бидат исплатени средствата за набавка на нафта, тие ни оддалеку нема да ги покријат трошковите и затоа еден апел до Министерството за земјоделие при распределбата на нафтата да се врши спрема количините кои што биват потрошени во самиот циклус на производство и секторот од кој се доаѓа и за кој се наменети. Ајде, може ли вака еден пример? Одберете вие сектор или производ, јас да не сгрешам, и кажете ми, например, колку од прилика следува сега, по кои принципи, кога таа се доделува, а што сметате колку би требало реално да изнесува? Еве да кажеме по единица површина декар. Еден трактор, механизација, кој што да речеме троши некаде од 3 до 4 литри заорење. Троши одредена количина за танирање, одредена количина за фризирање, така да севкупно, ако се земе негде околу 7-8 литри, троши по декар, значи по декар. А површината за хектар, овој трошокот по хектар е 10 пати повеќе. Така да, мислам, додека кај останатите дејности, да речеме во поледелството, тука имаме помалку трошок на нафта, така да мислам дека тука станува збор некаде 4 до 5 литри на декар или 40 до 50 литри на хектар. Инаку нафтата, мислам дека треба да се даде веќе во почетокот на септември, за да биде применета за тоа што е наменета, а тоа се основните агротехнички мерки во есенскиот период. Инаку што се однесува до градинарството, мислам дека градинарството е посебен сектор кој што во текот на целата година има трошоци, затоа што немал број на земјоделски производители имаат трошоци и
при сеидбата на втора култура која што стапува негде, еве да речеме кај оние што имаат зелка веќе во почетокот на мај, настапува сеидба на индустријската пиперка, така да и тука имаме одредени трошоци во нафтата. Меѓутоа, мораме да го кажеме и тоа дека најдобро би било и најисплатливо би било кога нафтата би стигнувала некаде во септември месец. Колку досега, например, се зголемени трошоците од она што сите, нели, го планирате многу порано и секако плановите за оваа година на сите се направени многу пред да почне и војната. Тука има многу прашања. Прво, вештачките ѓубрива, сите останати ѓубрива, така наречени МПК ѓубрива и сите останати други средства. Дел може да бидат поскапи, дел како што го прашав и господин Максимов, може и да ги нема едноставно. Заради тоа што недостасува основната суровина, заради блокада на транспорт на целиот тој склоп на основни суровини врз основа на кои што се подготвуваат овие ѓубрива. Па тоа ќе биде најголемиот проблем како и на кој начин да се дојде до некоја количина на ѓубре, иако да речеме во пред почетокот на војната, да речеме азотните ѓубрива беа некаде околу 600 денари, веќе се набавуваат околу 900 до 950 денари по 25 кила количина на вреќа. Меѓутоа не се само азотни ѓубрива. Нашиот земјоделски производител, поготово градинарот, се соочува со употреба на низа други ѓубрива, како што се фосфорот, како што е калиумот, така да мислам дека ако дојде до недостиг на овие ѓубрива, ќе имаме веќе недостиг и на количини по единица површина, а со тоа мислам дека ќе дојде до зголемување на висината на цената на ѓубривата, а со тоа се зголемува и висината на цената на самите производи. Меѓутоа, што се однесува, да речеме сега кога сме кај производот, деновиве имаме некои реакции дека имаме високи цени на самите земјоделски производи, поготово на градинарските производи. Меѓутоа, мораме да го признаваме фактот дека тие средства по кои што се нудат земјоделските градинарски производи не се на нашиот земјоделски производител. Цената од магазините каде што се спрема производот до пазарите или до консуматорот се зголемува 5 до 10 пати. Така да мислам тука треба да се обрне внимание на начинот по кој ги набавуваат самите земјоделски производи нашите граѓани. Колку сте задоволни од начинот на кој што досега се одвива условно одговорот на владата и на ресорното министерство кон потребите на земјоделците, особено од аспект на последиците кои што ги чувствуваат од актуелната криза, и еве да го заокружиме овој разговор со вас, што би бил вашиот предлог, што е она што очекувате да биде или сметате дека би требало да биде испорачано на краток рок, а што на среден рок? Мислам, неминовно е нашиот земјоделски производител на било кој начин да биде помогнат во самото производство, дали во набавка, да речеме, на гориво, или во набавка на репроматеријали, или во набавка на ѓубриво. Меѓутоа, ситуацијата од теренот вели нешто друго. Еве, веќе сме сведоци, веќе поодамна мораме да кажеме сето она што случуваше во нашиот сектор. Знаеме што се случуваше со платежната агенција, и немал број на земјоделски производители ќе се соочат со финансиски средства кои ќе им бидат зголемени во циклусот на производството. Не само тоа, мислам дека пред неколку дена веќе уште еден проблем се јави во нашето земјоделие, тоа е во секторот, во институцијата на секторот за инспекторатот. Така да мислам дека во нашето земјоделие има потреба или се појавува некој карцином што тешко може да се излекува, а тоа мислам се должи на тоа пред се при формирањето на владата и формирањето на Министерството за земјоделие. Мислам дека тука е неминовно непартиски личности треба да се формираат луѓе пред се од науката, бидејќи секторот земјоделие од науката за земјоделство, мислам, ним им е најблиско и мислам дека ним им е најпознато во сферата и на трошоците и останатите случувања што се случуваат во земјоделието.
Мислам дека сега за сега најголемите проблеми се тие да биде снабден земјоделскиот производител со нафта и со ѓубриво и repроматеријали, наравно. Ви благодарам што вечерва бевте дел од топ тема. Ние продолжуваме со гостите од студиото. Еве, Георгиевски, се обидов некако комбинација од различни представници и различни сектори. Вие сте од производствениот дел, ново еден друг дел. Има ли кај вас проблеми во вашиот сектор и иако е голем, и од кои аспекти? Добро вечер, поздрав до вашите гледачи. Пред да ви одговорам на ова прашање, ја би сакал да му одговорам на колегата што беше вклучен во живо, дека земјоделието е еден целокупен процес што не се состои само од рано градинарство или оризарство. Тука имаме и овоштарство, и сите сектори на сточарство, така да... Тоа им е работа, секој да се бори за своето, вклучително и вие за вашето. Ама без разлика, ние сме моментално тројца вклучени во емисија, а земјоделието е една целина што се состои од голем број како на сектори, така на луѓе. Второ, да му реплицирам исто така на колегата дека нафтата прво ако би се давала на некого, тоа е на производителите на жито, бидејќи они ги работат најголемите површини во државата. Што е, мислам дека ќе се согласи колегата Тони, значи без разлика, не ќе сега тука да наредувам или да кажувам кој што како треба да добие, тоа си го знаат надлежните и како треба понатака. Околу проблеми во нашиот сектор, месопроизводството е стабилно, посебно ке свинското. Оваа година ние очекуваме рекорден број над 210.000 заклани гоеници, што не било сигурно повеќе од 20 години. Производството на конзумни јајци исто така расте, имаме мал пад во бројот на млечното и месното говедарство. Реално кажано дека сите ќе бидеме зафатени од кризата, дали порано, дали покасно, веќе имаме некоја зголемена цена како на сојата, така и на пченката за некои си 20. На што, ај прво малку сега збунувачки, овој раст кој што рековте, очекувате дека ќе биде најголем, особено во најдиректно во вашиот сектор и оно со што вие лично се занимавате, тоа се трендови проекции, претпоставувам од претходно. Да. На што се должи тој раст и колку тој раст може сега да биде пореметен со овие случувања, иако тука е во прашање главно евентуално пореметување нели на, како што се вели, ланците на снабдување, што во овој региони не е толку голем проблем. Највеќе со нафтата, чим ќе скапне нафтата, ќе скапне и транспортот. Програмата значи се носи во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство еднаш на 7 до 10 години и по таа програма се тера. Исто така, тука би сакал да напоменам дека без разлика и ние што имаме и инпут и аутпут, и тука исто така се соочуваме од една страна со африканска свинска чума, друга страна се уште не може да го изрегулираме влезот на смрзнатото месо, без разлика што имаме и царини, и плевермани, и контрола. Се уште имаме од таа страна што поединци што го увезуваат месото, значи се расекува и потоа тоа се дели по кафани и ресторани. Во тој дел, еве, ја фрлам ракавицата и ги подсетувам надлежните малце повеќе да ја истражат оваа тема, бидејќи како со конзумните јајца, така и тука ќе најдат нешто. Од нафтата нема да бидеме одминати, веќе имаме најавување и благо покачување како на пченката, така и на сојата и ќе видиме во наредниот период. Со самиот енерген, значи тука највеќе е транспортот, дали од кланиците, значи дали од фарма према кланица, дали од кланица према маркетите и сето тоа само по себе си повлекува. Има ли доволни количини на сточна храна, бидејќи тоа е еден од производите за кој што се смета дека ако војнава потрае ќе се соочи не само со проблемот на зголемување на цени, туку и проблемот на достапност. Мислам дека секогаш кога ќе дојде ваква криза, ќе дојде до израз домашното производство, до каде е, што и како е. Без разлика, имаме ли ние домашно производство? Во делот на житарицата, јачмен дури имаме количини за извоз.
Пченицата, мислам дека може би некоја минимална количина да се увезува, а јас сепак тука не сум под парол на МЗШ или на Не, јас ве прашувам од искуство. Што е тоа што можете да го најдете на пазарот, што е тоа што мора да се увезе во странство, бидејќи го спомневте и вие проблемот со смрзнатото месо, меѓутоа тој проблем сега е условно тој проблем ќе се може да се прошири и на сите култури. Да не го заборавиме договорот ЕУ-Меркусур, за кој што низ Европа имаше огромни земјоделски протести, меѓутоа предноста на тамошните земјоделци е што ги уживаат оние фондови за компензација. Ние, бидејќи сме врзани со европските регулативи и пазари, сигурно е дека ќе го почувствуваме тој удар, бидејќи трговците ќе сакаат да донесат нешто што е многу поевтино, а ги нема оние бариери кои што ги има и кај европското и генерално и кај домашното производство, бидејќи ние тие стандарди ни се наметнати. Тука треба сега начело да стапи државата. Ете, имавме една криза со короната во која беше некоја друга власт. Сега ќе имаме скоро 99% втора криза. Ете и сега шанса на владата да покаже пред народот колку се грижи за земјоделците, колку се грижи за сточарите, дали сака народот да јаде домашно свежо, дали било месо, дали било млеко, дали било јајца за конзумирање. Меркосур, ја искрено не би се осврнал на таа тема, бидејќи ние се уште не сме ни членка на Европа, а Европа не карактеризира како трета земја, мада сме опфатени од бранот на Европа. Прво нешто што се случува во Европа кај нас доаѓа за 10 на ден. Извоз ги следиме сосема регулативите, така да попуштањето на регулативите на страна на ЕУ ќе донесе и до попуштање на регулативи дома. Ако вие не смеете да употребувате никаква сточна храна која што има потенцијално ГМО, а во Бразил и Аргентина смеат, тогаш генерално увозот на поевтино месо го загрозува домашното, индиректно секако. Тоа е регулирано, бидејќи нашата соја најчесто доаѓа од Грција и од Србија, што се испитува дека не е ГМО соја. Граѓаните во тоа може да бидат сигурни дека го јадат едно од најдобрите, најздравите меса. Не, беше објаснувањето беше во контекст на цените, бидејќи вака тоа странското секогаш ќе биде, верувам, поевтино, без оглед дали е смрзнато, свежо и ќе ги има тие манипулации на кои што вие предупредивте. Се согласувам со тебе, Боби. Тука веќе е оврска на државата. Прво да не заштити, значи царини, плевермани, квоти ако треба да се воведат. Не зборам само за месото, за се. Тоа што го имаме дома, сега сите ние мечтаеме да го слушнеме тој муаве дека прво да се продаде домашното, па после да дојде до увозното, ама сепак членови сме на ЦЕФТА и уште сигурно некои 20-30 трговски организации што не допуштат ние што си правиме бајрам на памет од тоа да го донесеме како закон. Ама сепак секоја држава може да се заштити со одредени мерки и регулативи. Ако не се донесат од МЗШВ, може да се донесат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Бидејќи, ете, самите сме сведоци, секоја година нас ни враќаат 10 до 15 камиони, дали биле патлиџан, дали биле пипер, дали биле гамби, дали биле корнишони, прскани со одредена работа. Да се навратиме на темата, јас тука би кажал дека за нашиот сектор, ако се продолжи вака, ние ќе бидеме единствената држава во Европа што ќе си го и ден и се уште си го задоволуваме пазарот за свежо месо, додека за другите гранки сепак веќе мора државата да тргне на еден начин, бидејќи мечтаеме исто така да влеземе во Европа и државата да не спреми утре ден да бидеме конкурентни како на европските фармери, земјоделци и така натака. Ајде ќе го фатиме и тој дел, да ве спреми или треба да се спремите и како можат да помогнат. Максимов, може ли да бидеме практични, бидејќи не сите ги знаат и маките и проблемите. Еве ни се конкретни примери по хектар или како ќе одберете површина
што е тоа што во моментов дополнително ги зголемува вашите трошоци, вклучително и проблемите кои што се уште ги имате околу исплатата на субвенциите? Па јас пред себе се повртил поново назад, кај големиот проблем е климатските промени кај нас сега. И во градинарство, и во оризарство, и во житариците гледаме дека Македонија подлегнува на некои нереални климатски промени, што и денеска ги осеќаме, затоа кажа и колегата дека сме од различни гранки, меѓутоа тука со ова промена ќе бидат и овштарите и лозарите, доколку вака продолжи временската неприлика, се плашиме да не се случи ланската година праските да измрзнат, па да се доведеме повторно во една лоша ситуација. Меѓутоа затоа климатските услови си го прават своето. Сточарството зависи исто од нашето производство, од житарица и од јачмен и од сето она, ако тоа се зголеми цената, тогаш и нивното производство ќе биде зголемено. И без разлика да чекаме од увоз, и од увозот знаеме дека и таму е скапо, без разлика, мада те имат поголеми субвенции и тука некако се уклопуваат со увозот кај нас, со извозот, односно. Меѓутоа ние кај оризарството имаме проблеми во делот точно кај климатските промени, бидејќи оризот бара 160 дена сончеви да има, за да може да вегетира. Намалени се или зголемена е влажноста? Ако се суди по ланската есен, немало таква со дожд. Ги намалуват водостопанство, така речено, бидејќи ние зависиме од водостопанство. Тие со нашите ниви стопанисуваат, така речено, за вода. Доколку не ни пуштат на време вода, како што беше ланската ситуација, ќе имаме ситуацијата денес што имаме, каде што и на вашиот телевизиски ден не го видовте тоа. Сакам тоа да го објасните. Велите, сега рековте, лани не ни пуштија вода. Тоа е водостопанство. Да. Државна институција, предпријатие. Меѓутоа велите, оваа година ќе си го направиле планот, ќе пуштат вода и ние немаме друг избор, освен да засадиме секаде каде што тие пуштиле вода и нема што друго да сееме освен ориз. Зошто мора да ги следите? Каде изостанува таа комуникација? Ако велите, трошоците се од година во година, особено сега се поголеми и производството е се по-неисплатливо. Оризот е стратешка, внесен како стратешка култура и сега дилемата е каде изостанала комуникацијата. Точно комуникацијата изостанала помеѓу Министерството за земјоделие, водостопанство и земјоделците. Ние цело време укажуваме и уште укажуваме дека 4500 хектара се површина посејана под ориз за време уште кога имавме 22 милиона жители, тоа е за бившата Југославија. Таа површина до ден денеска останува за седба и се јавува вишек на производ сега. Во тој дел е проблемата. Значи, кога би имале намалување на површините, би имале планско производство на оризот, колку што ние може да потрошиме и колку може да извеземе, тогаш и земјоделците би имале каде да го пласираат и да го немат овој проблем сега. Меѓутоа, проблемот е што водостопанство навлегува со поголеми површини, бидејќи тие од тоа зависат, тие од тоа наплаќаат. И што поголема површина ќе наводнуваат, за нив е подобро. Меѓутоа, на крајот нив не ги интересира дали ние ќе го продадеме оризот или имаме пари за да платиме. И ден денеска тие сега кажуваат дека со субвенциите кажавме дека се пребиваше некогаш порано и сега има некој начин за пребивање, да не ги земат парите готови и да имат плата за тоа. Меѓутоа, ние каде ни е нас производство тука? Каде ни е оризот? Значи, ние имаме испод производна цена и сега кога ќе појдеме со овие другите трошкови, ние сме во загуба. Колку ви е, например, како што се вели народски, колку ви е она по дома, која се прави пресметката, колку тоа излегува на крај и колку сега дополнително би се зголемило тоа, бидејќи сите инпути се зголемуваат. Тоа е направено и индивидуалниот сектор, заедно со факултетот за земјоделие, го направивме на она цена што ја кажевме 25. Меѓутоа сега во моментот кога би се правела производната цена, таа би негде изнесувала најмалку 30 до 35 денара, бидејќи се покачи. Меѓутоа ние не работиме за производна цена.
Тоа го збориме дека е за да се произведе еден производ како што е оризот, кошта толку. И тоа кај е нашата заработка тука. Кај па ако си дозволиме, ако малку повише дозволиме за да печалиме така речено од него, за да земеме добивка, да тражиме добивка, воопшто не може ни да добиеме бидејќи се соочуваме па сега со друг проблем, тука се трговците и откупувачите кои го земат. На вашите барања за зголемување на субвенциите, нивна навремена, па дури и предвремена исплата, министерот за земјоделие изјави дека пресметката не ви чика. Бидејќи вие оперирате со пресметка која што се е во маркетите, каде оризот се продава од 100 до 150 денари, а откупната цена ваша е 20 денари, но министерот вели да, ама тие имаат неточна пресметка, бидејќи они продаваат сурово, тоа за да стигне до маркет треба да се доработи. Имате одговор на ова? Имаме. Значи, ако пред извесен неколку години, извесен период, се земаше оризот истиот ориз, непреработен, 40 денара. До 42 достигна. А на пазарот и во марките беше 80 денара белио. Значи имаше сметка. Кај сега математиката? Значи сега... И каде? Каде е според вас проблемот? Кај се изгуби математиката? Проблемот е кај трговците. Значи, ние ко земјоделци ќе го дадеме на откуп, откупувачот уште 2-3 раци продолжува за да дојде до крајниот потрошач. И тука е проблемот веќе. Има ли кај вас проблем? И тука тоа сакам да го поврзам во една тема за да ја преддебатираме во однос на месото. Георгиевски рече наше домашно македонско. Кај вас проблемот е уште поспецифичен. 1999 мислам е оризот регистриран како бренд и признаен со своји специфики. Меѓутоа, во годините што следат, не се успева да се одржи прво квалитетот, да се запазат стандардите на тој бренд и да се наметне на другите пазари. Токму тука е проблемот, за жал институциите затајуват во тој дел, бидејќи 99, како што рековте, е регистриран како прв производ во Македонија кој е заштитен. Како подрачје, како специфичен. Меѓутоа, за жал, институциите затаја во овој дел, дозволија на откупувачите и непреработувачите, па и на трговската мрежа да го внесат по нивен трг. Ако кажам по нивни трг, значи тие како сакаат така го пласираат. Не може еден ориз да се пакува, а да немаш контрола што пакуваш внатре. Дали е само една сорта, дали кршен има или има некој состојки други. Значи, тие сами го пакуваат, сами го пласираат на пазарите. Кој треба според вас да ја прави таа контрола? Еве, да не се држиме до секторите. Каде ни е проблемот во сето ова, бидејќи често зборуваме македонско и кога ќе почнеме едно по едно на чек листа да одиме по тие македонски специфични производи, нонстоп некаде нешто затајува. Затајува државата затајува во тој дел, инспекторатот затајува. Ако имавме информација заедно поделена со сегашниот министер дека во соседната држава Србија, каде што на самата паковка пишува кочански ориз, а потекло од Блискиот Исток, Етиопија, тогаш зашо ќе разговараме повеќе? Значи, самата држава треба да не заштити. Нашето производство, нашиот ориз е добриот ориз прогласен на Балканот, така че подобро и од италијанскиот, без разлика што го тоа е историја и сега ние кога одиме бараме или италијански бидејќи бил подобар за ваков тип на јадење, или бараме кинески или индиски бидејќи бил подобар за нивниот тип на храна, а сите го забораваме нашиот или сме навикнати дека нашиот, сега извинете што карикирам, од тоа што си знаеме, нашиот бил најдобар, по она што ни го правеле по дома, сутлијаче или не знам што. Мислам, карикирам, тоа е одразува суштината. Од дедо ми, прадедо ми, татко ми и мене, тоа истиот ориз што го користиме ние, со разлика само дека сортите се сменети, некоја сорта може да биде покрупна, некоја може да даде повеќе род. Земјата е иста, семето временските услови се исти, климата кај што го произведуваме, тоа е леже самото подрачје на топла вода, геотермална вода, затоа и таму е најквалитетен и затоа таму успева. Меѓутоа, за жал, во ова време на добивање на профит кај трговците и Министерството за земјоделие
затајува тука во тој дел, ние не може да се го заштитиме нашето производство. Не само кај оризот, и кај другите култури. Кај другите. Георгијски, каде затајуваме? Специфично е името на вашето здружение, Македонско прасе. Рековме, тоа е актуелно во повеќе сезони, сега наближува сезоната на македонското јагне. Меѓутоа, сето тоа е така убаво, кога ќе дојде тој бренд да се одржи и пласира, оди многу тешко. Каде завршува одговорноста на производителот, трговецот, а каде според вас би почела она што е државна стратегија, заштита, па ако е нешто стратешки, нека има и субвенција, ама да биде пресметано што вложуваме, што добиваме. Тука би ги пофалил големиот дел од маркетите и месарите што користат пред све наша произведена свиња, што целосно ни се троши, значи, производството, сето тоа што ќе се произведе. Овој пост немавме проблем, бидејќи сега, нели, во исчекување прво е католичкиот Великден, па нашиот Великден, што се паѓа 11 и 12 април. Тоа може многу лесно да се реши. Ете, веќе ние го збориме тој како здружение, може би едно 10 години повеќе. Мислам дека ова мерка ќе му се допадне на колегата Тони, што ете, МЗШВ може да почне со кампања како што го прават тоа и во короната и понатака продолжија, нели сега имаме македонско најдобро декларирање, дали ќе се иде во ресторан, дали ќе се иде во кафана, дали ќе се иде во маркет, да се има декларирано месото, дали е наше, дали е увозно, дали е свежо заклано, дали е расечено, па после тоа му се прелепува. Затоа треба систем и строга контрола, бидејќи вие на почетокот апелиравте. Нека внимаваат што се случува со она, како рековте. Точно. Смрзнатото, сеченото и вака. Која е гаранцијата дека кога ќе отидете во било кој маркет, дека таму што пишува македонско и македонско? Таму веќе треба да се појави Агенцијата за храна и ветеринарство, се зимаат мостри од тоа месо, се праќаат на испитување во акредитирана лабораторија и тоа ќе си ги даде резултатите. Мада таа мерка, како што ја кажав ја, дека пред се треба да се промовират, ете Србија ја почне исто така уште пред месец-два на полиците да се знае. И има прост пример. Првото е српско, второто е полско, третото и купувачите ќе може да се одлучат кој производ сакаат да го купат. Многу често зборуваме за тоа и особено кога ќе дојдат вакви кризи, постојано ја враќаме таа тема, постојано се навраќаме на оние веќе страшни и загрижувачки бројки колку ние потфрлуваме генерално во производството и колку храна увезуваме и практично од онаа дефиниција Македонија земјоделска земја, што понатаму ги повлекува и сите други сектори, се повеќе стануваме зависна земја и од увоз на храна. Еве сега прво со вас, каде грешиме во овој контекст, бидејќи и колку учиме од кризите, бидејќи ова е трета веќе, а очигледно има многу најави дека ќе потрае. Грешиме таму каде што нашето домашно производство не си го цениме. Тоа е едно од грешките. Ќе кажам, споредно, пред извесен период имавме средба со министерот и со директорот на инспекторатот, каде поставивме прашање дали има увезено ориз, кажа дека има. Тука веќе нема за што да се зборува, за каква заштита може да збориме. Кога имаме вишек на производ, домашен ориз, а се увезува од страна, несватливо. Веројатно, поддршката на домашниот би требало да биде на друг начин, бидејќи не можеме ние да забраниме производство на ориз. Тоа се техови, а има и видови на ориз кои што има различни корисници кои што бараат и нешто друго. Без оглед што е нашето најубаво или најквалитетно. Ама е на Балкан. Да? А ниту да забраниме увоз. Ние не забрануваме. Меѓутоа, кажав пред малку, кога разговаравме, дека нашиот ориз се продава под различни брендове. Значи, нашиот ориз се продава скоро како неквалитетен. Ако кажеме за прва класа дека има 7% оној ломен ориз кршен, за втора е негде 15%, тој сега во марките ќе го најдете дори до 30%.
Тоа е проблемот кај нас. И сега кога еднаш вие ќе го земете од рафтот и кога ќе видите дека тој не е квалитетен, повторно не го зимате. Тука затајуваат инспекторатот, тука затајуваат сите институции во тој дел. Ние немаме ништо против увозенето. Меѓутоа, таму кај што ќе биде македонскиот производ, односно оризот или било кој друг производ од кардинарство и било што да си стои логото македонско, државата да го заштити тој дел и дури да ние баравме да имаме допуна во тој дел, да знае кој го дури произведува тој ориз, од каде стигнува, кој го е произведел, да се знае дури кои препарати се користат. Георгиевски, ако говориме сега за криза, без оглед на тоа какви се моменталните трендови и во секој сектор, спомнавте кај во свињарството оди добро, ќе видиме како ќе се оди со јагнињата, бидејќи тука имаше една болест, не знам како заврши сето тоа. Меѓутоа, факт е дека Македонија е одамна, без оглед на повремените кризи, дека државата ни е одамна во криза од производство на храна. И кризите не тераат овие спорадични кои што траат долго, не тераат да го постојано да го поставуваме прашањето зошто и во меѓувреме ми се чини дека не се нуди одговорот зошто. Зошто е тоа така? Еве искрено ќе ви кажам, 32 години се уште во Република Македонија не се подели кој е земјоделец, кој е квази земјоделец, кој е хобиста. За жал, еве, МЗШВ за прв пат се охрабри. Јас ќе ја поздравам програмата новата што ја формира, бидејќи беше со сите здруженија, можеби колегата Тони да ме суди или не, али веќе е редно, бидејќи 32 години, секоја година истата, кога и да се појави криза, немаме храна, ние треба да се насочиме према вистинските земјоделци и да се барат млади луѓе што сакаат да го работат земјоделието, без разлика кој сектор. Ова програма сега што се донесе, например, веќе за која програма? 2026 што е програмата, значи тука веќе имаме ние дистанцирање, бидејќи по некои истражување помалите зема повеќе субвенции него тие што беа вистинските земјоделци. За појаснување сметате на субвенција по продадено? Субвенција и по продадено и како, бар зборам за сточарството во мојот сектор, субвенција и по продадено и како основа, поточно дали кај маторицата, дали кај кравата. Бидејќи има зголемување во таа програма. Има дополнителен денар до 2 за млекото. Кај маториците прв пат до сега е зголемено од 1000 денари на 4000 денари. Исто така има зголемување и кај овците. Сепак, значи, државата може се да даде. Проблемот е во младите луѓе што неќе да се занимаат, бидејќи земјоделието колку и да го модернизираш, пак е тешка работа, пак е прљава работа. Ете, имаме една некомпетенција на пазарот што ја вика Тони и сега кога ќе дојде дали нечив син или внук, кога ќе види, сепак треба порано, ете, за гледачите ја да би појаснил дека порано земјоделието беше екзистенција, сега е бизнис. Поточно бројка. Ако си има бројка, ќе си има обрт. Не треба толку да се руга по државата, ја не ќам да бидам сватен дека агитирам, дека бранам некого, него треба пред се да се засукаат ракавите и овие што сме останати колку толку да се помогне, дали ќе може да се прошири, да се одржи земјоделието, бидејќи моја предикција во наредните 10 години ретко дека ќе има нов млад земјоделец. Мајндсетот кај младината се знае како е. Дали сака да работи преку компјутер, дали сака некоја полесна работа. Самите факултети, дали бил земјоделскиот, дали бил ветеринарниот, дали бил во Скопје, дали бил во Штип, дали бил во Битово, се жал дека немаат студенти. Многу е мала заинтересираност и тоа е цел круг, значи тука членуваат и агрономи, членуваат и ветеринари, членуваат и сточарски инженери. Треба од земјоделство да зборуваме за фармерство, ама тоа тешко ни оти. Мораме на реклама. Во продолжение да ги слушнеме и ставовите на Тони Петковски, председател на Сдруженијето Пелагониско поле. Сточарите сме во голема мака после војната во Иран, затоа што нафтата нагло оскапува
земјоделието не трпи, трошоците се зголемија, млекото е цената многу мала, субвенциите ги добивме до 6 месец за предаено литар, по грло немаме добиено, а сега ни се најпотребни за пролетната сејдба. Така да, ако годинава сработиме со скапи горива, со скапи ѓубрива, ќе биде храната многу поскапа и ќе нема. Така да, поќе не веруваме во Министерот за земјоделие и бараме како Сдруженија на земјоделски сточари и земјоделци во Пелагонија и поопширно во државата, средба со премиерот, за да му кажеме критичната точка проблемот во земјоделието и сточарството. Со ова денешна цена на нафтата и која оди нагоре, ние како сточари тешко дека ќе можеме да произведиме доволно храна за цела година 26 и 27 да ја прехраниме стоката, така да бараме од владата, бараме од Министерство за земјоделие еден посебен пакет кој ќе ни помогнат во оваа кризна ситуација, во оваа пролетна сејдба, за да можеме да произведиме храна, да обезбедиме и да ја нахраниме стоката, за да не бидеме принудни на есен да ја продаваме и секако е на конец сточниот фонд да дојде да се допусти скроз. Така да мора подхитно владата и Министерство за земјоделие да формира еден земјоделски пакет кој ќе ни помогнат директно за да ја ублажиме оваа светска криза. Откупот на млекото е многу мал, со ниска цена и е голем проблем кај нас сточарите, кои ние 365 дена ги раниме стоката за да произведиме што поќе литри млеко, али цената е многу мала. Претежно, после ова што се случи на Блискиот Исток, тоа е уште полошо. И така да, уште еднаш да напомнам, бараме директна средба со премиерот и бараме млекото да страни стратешки производ и владата да формира цени, а не да се играа прекупци, накупци, млекари и трговци со цените на нашата мака и млекото на суровото млеко да го зема ефтино, а во маркетите е се дупло поскапено. Така имаме голем проблем со откупот на млекото, со цената на млекото, а откупот си оди редовно, не е проблем никаков. За таа цена секој го зема и сака да преработа и да го продаде на висока цена. Еве, тоа беа ставовите на господинот Петковски. Еве, ни остануваат уште по околу 3 минути за секого, значи влегуваме во некаква завршница. Еве, ќе го формулирам прашањето за што би бил вашиот конкретен предлог, бидејќи споменавме низа проблеми. Од овој однос на водостопанство, каде што велите тие ви се ортаци, тие ви диктираат, до трговци, до нерешен статус со продажба на ѓубрива, дури и неквалитетни. Сега е криза, но многумина велат кризата е и предизвик некако работите да се средат ако може. Нашето решение ние како ризопроизводители, па и општо земано кај другите култури што се градово-градарските или било кој од тај дел, ги гледаме во она кај државата мора да направи производна цена, реално производна цена за секој производ. И тогаш кога ќе има производна цена, би можеле да разговараме понатаму. Бидејќи гледам и кај градинарство и кај нас сега се зима испод производната цена, да не разговараме за она што викаме добивка. Сега имаме во новото субвенционирање кај министерот што ги дава за субвенции, дека 30% од производот треба да биде предаден кај одредена организација која се бави со тоа. Дали ќе биде градинарство, ризарство, не е битно. Меѓутоа, како ќе го дадам кога немам цена? Која немам на која цена ќе го дадеме? Значи треба да има загарантирана цена на која ќе го дадеме. Во спротивно може тие да се договорат, тие се организираат, се договараат, се здружуваат и цената ја бутат тој период.
кога ние треба да го предадеме, ако е 10 денара житото, тие ќе го намалат на 5, така речено, или ги намалат цените. Тука немаме никаква заштита. Сега е и период на криза, што е она што го очекувате конкретно во периодот што следи, да не се навраќаме, не се разбравте и договоривте како треба да тече исплатата на субвенциите? Па ние затоа го имавме тој штрајк последниот кога го имавме како оризопроизводители, бидејќи час поскоро се неопходни додатни средства, бидејќи ние средства немаме. Тие средства што ги очекувавме како предаден ориз, немаме го предадено. Тие што го предадува оризот имат законска регулатива самите купувачи да го исплатат за 90 дена и повише, дури него не исплаќаат, и ние сме доведени во една таква ситуација што ги чекаме сега милост од субвенциите. Доколку оваа недела не ни бидат пуштени и субвенциите, тешко ќе влеземе и во производство, во нивите. Така да го бараме тој дел, меѓутоа прво и основно бараме државата да донесе закон за оризот, кај што ќе го заштити и ќе направи план за откуп и за преработка. Едноставно ќе го заштити како тутунот што е заштитен. Сосема на кратко, што очекувате сега конкретно од државата, бидејќи има многу индиции дека моментално државата нема пари. Една од последните индиции е тоа дека сите повици од националната програма кои што беа за купување на земјоделска механизација се поништени. За жал знаеме дека се поништени и тога ќе останат многу земјоделци оштетени. Меѓутоа ние од државата тражиме час поскоро тие да ги надминат, да можат да направат неко замрзнување, односно откажување од нивните добивки, каде што сега имаше малку откажување од нафтата, од некои делове, меѓутоа кај вештички ѓубрива да го замрзнат она што кажуваме ние дека мора цената да биде без разлика на овие услови што ги имаме, да може цената да биде приступачна за нас, земјоделците. Доколку не е приступачна, ние не можеме да влеземе во производство. Не можеме да фрлиме одна одредена количина на ѓубриво или препарат што го планираме за производство. Ѓорѓевски, кои се вашите клучни пораки? Сега еве и периодот и за македонското јагне, ќе оставиме за нив да почне продажбата на голема, па ќе видиме како ќе. Добра цена има, цената се качува од недела до недела, јагнето околу 290 денари, има најава веќе и за 300. Мала реплика само до колегата дека со тоа 30% што го бара државата, бара да се пријави производство, бидејќи ако немаш пријавено производство врз основа на тоа дали си го продал некаде или складирал, врз основа на кое производство па ќе се бараат субвенции. Еве кај нас на пример секторот во целина е замислен дека секој закон гоеник во кланица тебе ти следува субвенција за него, што иде со сертификатот. Мојата порака до надлежните, тука би се осврнал пред се да си го заштитиме пазарот, бидејќи цело време го збориме, тоа се уште не може да го видиме на дело како што треба да личи, не само во нашиот сектор, во сите сектори. Да бидат поблаги мерките како значи за националната програма, така и за ИПАРДите без разлика кога ќе бидат пуштени, значи тука точно се согласувам. Тука значи да имаме полесен пристап до трактори, бидејќи се уште е голем списокот, а до правите земјоделци не може да дојдат. Да имаме исто така пристап до обработливо земјиште, да имаме без разлика, ние сме во корелација со МЗШ, ама се уште фалат одредени теми да бидат почнати и да се трасира Ќе пребродиме ли храната? Еве, кризава се извинувам, имате само уште една минута. Времето ќе каже. Што е до нас како производители, нашиот сектор, наша работа е да произведуваме, така да времето ќе каже. Исто тука така би апелирал, значи, ранливите сектори малце повеќе да се занимава како МЗШ, така и владата, и што е можно побрзо, што рече Тони, да се исплатат субвенциите и да им се помогне дали со ѓубривата, како што се знаеше, значи да се замрзнат цените, дали на производите, бидејќи може да дојде до многу негативен ефект. Сите го очекуваме тоа и тоа е. Ви благодарам што вечерва бевте мои гости. Вам, почитувани, ви благодарам на вниманието. Останете на програмите на Телма.